Во Делчевски Звегор денеска одекна сурова, традиционалниот обичај кој го чува животното културно наследство на Пијанец. Суроваскарите, заедно со невестата, младоженецот, белаците, бабите и мечкарите, дефилираа низ селото, благословувајќи ги домаќините со здрава и среќна Нова година и прославувајќи ја старата Нова година. Суроваскарите од село Звегор денеска го обојат Звегор и Делчево во боите на животно културно наследство наречено Сурова, кое оддамнина се одржува на 14 јануари на самиот ден Василица и е по многу нешта специфично и уникатно, наречено од етнолозите пијанечко вевчани. Градоначалникот Иван Гоцевски потенцираше дека ова живо културно наследство е пијанечко вевчани поради богатството и автентичноста на маските, традиција која младите ја продолжуваа. Мене ме радува што последни години многу млади од ова село, од нашето убаво Звегор, ја продолжуваат традицијата, со што се обезбедува иднината на овој културен обичај под маските, чија цел е да се избрка злото. Звегорските суроваскари годинава Сурова ја одбележуваат во чест и сеќавање на трагично загинатите сожители во пожарите во Кочани и Кран Монтана. Исто така во оваа прилика сакам да му честитам на Организационскиот одбор на Сурова и на сите жители на Звегор кои се издигнаа над болката и ја продолжија вековната традиција, посветувајќи ја овогодишната Сурова во чест на загинатите жители од селото во двата големи пожари во клубовите во Кочани и во Кран Монтана во Швајцарија. А на традицијата и дадоа и хуман карактер. Ова навистина за поздравување и Господ им дава здравје и сила на сите звегорци.